Со представата Куските што доцна доаѓаат со Косовскиот национален театар синоќа се крена зависата на јубилејниот 25-ти фестивал на камерна драма Христо Шишков во Струмица. Представите годинава ќе нудат поврзување помеѓу минатото и иднината во денешни рамки. Огледало на самите себе и општеството, вели Благое Стефановски, кој беше задолжен за селекција на 11-те представи од повеќе национални театри од неколку држави кои ќе бидат одиграни годинава. Мислам дека има добри глумачки остварувања и голем тип на звезди кои може да донесат квалитет на ваков еден фестивал. Министерот за култура Лагиозовски, синоќа кој беше на свеченото отворање, вели дека годинава успеале да одвојат средства од буџетот и да го подпомогнат фестивалот, но се надева дека може би в година фестивалот ќе се играе на сцена од новиот театар во изградба. Јас верувам дека може би до година на вистина ќе не биде прекрасен повод да Христо Шишков го одржиме во нова театарска зграда, која што секако граѓаните на Струмица ја заслужуваат. Минатогодишниот лауреат Зијах Соколович оваа година е председател на жирито. Вели дека има многу актери и представи кои за нив како комисија ќе биде тешка задача за наградата да замине во вистинските раце. Некако таа награда живи дали. Наградата која минатата година ја добив ќе продолжи да живее и понатаму во мене. А еве годинава сум и дел од жирито и драго ми е што од овој аспект ќе продолжам да го движам актерскиот дух. Токму на фестивалот посветен на големиот струмички актер и духот на Христо Шишков. На отворањето на 25-тото издание на меѓународниот фестивал Христо Шишков беше и председателот на влада Зоран Заев, кој во своето обраќање истакна дека театарот е единствената уметничка форма во која човекот актер му се обраќа на човекот во публиката и затоа театарот не е само сценско раскажување на приказни, туку место за средби помеѓу луѓето, актерите и публиката. Театарот, театарската сцена, глумците и понатаму остануваат важен остров на човечката автентичност. Таа човечка автентичност е нешто што треба секогаш да настојуваме да го заштитиме, бидејќи токму таа човечност ќе не заштити од притисокот на отуѓената технологија и од ризикот од отуѓената политика, која знаеше да се претвори во апарат за контрола на луѓето и за злоупотреба на власт. На јубилејното издание на фестивалот беа изложени слики од обективот на фотографот Сречко Гунчев, кој на својата самостојна изложба ги прикажа миговите низ годините наназад.